Се што е во насока на нарушување на унитарноста на државата треба категорично да се отфрли и да не се прифаќаат идеи кои не и носат ништо добро на Република Македонија. Ова, меѓу другото, го истакнаа жителите на Делчевско кои не можат да прифатат било какво менување на уставниот порадок на државата во смисла на менување на уставните категории кои се поврзани со давањето право на еден народ на сметка на другите малцински заедници во Македонија. Подржавам тука јазика господино Ѓорги Иванов, што не му одобрува да состави влада. Изјасни се јасно и гласно. Знае се мнозинство, мнозинство кое е мнозинство, и това попис треба да се направи по дитен случај. Вопшто не треба се дозволи не да биде. Не треба се дозволи това не да биде. Ако биде, после джаве се. Треба да се остане Македонија, да се остане като што е била, да биде химната. Ние сме македонци, не може. Ние немаме друга држава, резерва, да имаме дали у Албанија или у Бугарија, или ние мора да останеме у наша Македонија. Каква химна, каква Македонија, ние сме си македонци, македонци треба да се останеме. Тоа ние сме си македонци, не треба воше турците не потурчували пред дедовците, пред бабите, сега треба и ние да сме да останеме македонци, не. Исто така граѓаните сметаат дека се изродија националистички побуди кај одредена категорија граѓани, а всушност како што велат тие треба да се мисли на заедништвото и иднината, не само на сегашните, туку и на идните генерации. Мислам дека поентата на Заев беше да ги направи лојални на државата, меѓутоа се изроди национализам и голема Албанија. Околу уставот може би треба да има некои промени, но не драстични. Треба да се задржи унитарността на државата и тоа. Јас сум пензионер. Не би давал некое мислење посебно, ама сепак треба да размислуваме за еднината. Што ќе ни остане, што ќе може да дадеме, добро да размислиме, па да се договориме. Председателот и тоа да си ја даде својата изјава и да каже дека еднаш за секогаш дека е решена некоја работа. Државата иде у прав правец. Ние без тие што ни кажуваш о работи не можеме. И јас сакам да сме Велика Британија, да сме некоја таква да кутикуманиме, не можеме. И ние не имаме стото там дека не упатува. Како што истакнаа граѓаните на Делчевско, излезот од кризата тие го гледаат во солидни решенија, кои ќе бидат донесени во насока на зајакнување на заедништвото и взаемното почитување на народностите во Република Македонија.